Сајбер-безбедноста е во фокусот на првата панел дискусија на конференцијата во Тирана, на која учествува и струмичкиот градоначалник Костадин Костадинов. Во телефонски повик од Тирана, Костадинов вели дека главна тема на денешните дискусии се паметните градови. Впечатоците се навистина посебни затоа што е прв настан од таков тип, да на едно место, на иницијатива на Американската амбасада во Албанија, на иницијатива на American Chamber од Албанија и секако поддржано од делегацијата на Европската Унија, се соберат градоначалници, заменици градоначалници, претставници на најразвиените и најголемите технолошки компании. Станува збор за конференција која што ќе трае два дена. Денеска на првиот ден свое обраќање има амбасадорката на Европската Унија во Албанија, секако американската амбасадорка во Албанија, госпоѓата Јури Ким, и едно од обраќањата беше на Марк Боуман, кој што е потпретседател на Европската банка за обнова и развој. Нормално и градоначалникот на Тирана како домакин практично на настанот. Денеска се разговара за сајбер безбедноста на првата панел дискусија, секако и претставниците на технолошките гиганти имаа своји обраќања за решенија околу сајбер безбедноста. Зошто? Затоа што нивното тврдење е дека секогаш смарт решенијата и не се најбезбедните решенија и начини како да се надминат. Во последниот дел, во последната фаза од денешниот панел ќе имаме разговори за како нашите проекти, кои што денеска ги разговараме, како истите можат да бидат финансирани, и затоа се тука претставници на Европската банка за развој. Градоначалникот Костадинов вели дека конференцијата е одлична можност да се разменат искуства со големите општини и да се направат нови контакти за соработка. Вреди да се спомене дека утре во делот на урбаниот развој преку зелените инвестиции, јас како градоначалник и претставник на граѓаните на општина Струмица ќе имам свое обраќање на панел дискусијата, каде што ќе разговараме за начините и плановите на општина Струмица. Најважниот момент се конекциите кои што се остваруваат тука и секако добрите практики кои што со сигурност дел од нив можат да бидат пренесени и во Струмица. Одлично. Важна е урбаната мобилност, важна е велосипедската патека, важни се физибилити студијата кои што во моментот ги изготвуваме за нашата намера и реализација на нашата намера да Струмица биде енергетски независна, посебно во време на вакви кризи, и одличен момент за да разговараме и за можните финансирања на истите проекти, кои што пак јас како градоначалник ќе треба да ги презентирам пред советниците во Советот на општина Струмица и нормално и најважно пред граѓаните на општина Струмица. Денеска во 16 часот, секако дека имаме договорено средба со градоначалникот на Тирана, на кој што ќе разговараме за можните полиња за соработка помеѓу Струмица и Тирана, доколку се возможни нормално. Дводневната конференција во Тирана се одржува под мотото „Паметно, безбедно, зелено“.